во продавниците, каде што потрошувачите при купување на одредени производи ќе затекнат една цена истакната за продажба на производот на рафтот каде што е изложен производот, а ќе им биде наплатена друга цена, односно на фискалната сметка ќе добијат друга наплатена цена. Како потрошувач имаат право и треба да реагираат веднаш на местото на наплата, заради тоа што таа цена треба веднаш да се искоригира од страна на трговецот. Заради тоа што по закон за заштита на потрошувачи, трговецот мора да се придржува на истакнатите продажни цени и условите за продажба. Во продолжение на тоа, секој потрошувач има право да достави преставка до Државен пазарен инспекторат, кој што има надлежност врз одредбите на закон за заштита на потрошувачи и по основ на тој закон ние постапуваме во врска со непочитување на истакнатите продажни цени од страна на трговците при продажбата на производите.